Во првиот месец од реализација на проектот Грижа за стари лица, ангажираните лица од општина Крива Паланка извршиле околу 700 посети и активности кај старите, осамени и изнемоштени лица од општината. Градоначалникот на општината заедно со координаторот на проектот посети дел од корисниците на услугите од кои се информираше за значењето и ефикасноста на помошта и поддршката која овие лица ја добиваат. Посетивме неколку лица од реонот на село Станце кои ги користат услугите од проектот. Тие два пати во неделата се посетувани од страна на стручни лица, медицинско лице и волонтер, кои им мерат шеќер во крв и крвен притисок, им обавуваат неопходни домашни активности, помагаат во вршење на административни работи, им плаќаат сметки и слично, но пружаат и психолошка поддршка која, судејќи по исказите на самите стари лица, по нивните емоции при нашата посета, верувам дека им значат многу повеќе, рече Мицевски. Општина Крива Паланка е носител на проектот кој се имплементира во рамки на програмата Општинско корисна работа, а е поддржано од Организацијата за развој на Обединетите нации UNDP, Агенцијата за вработување на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика. Партнер во реализација на проектот е Општинска организација на Црвен крст Крива Паланка, а корисници се 162 лица од девет рурални населби на подрачјето на нашата општина. Дел од нив нови корисници, дел лица кои првата етапа ги користеа овие поволности и беа заинтересирани повторно да бидат опфатени. Некои од корисниците се стари и осамени, со деца кои живеат во друг град или странство, па се радуваат само на друштвото и вниманието кое им се укажува, додека некои, како хронично болните, на ваков начин редовно ги контролираат здравствените параметри, истакна координаторот на проектот Елена Христовска. Проектот се спроведува во девет рурални населби: Жидилово, Узем, Костур, Станци, Конопница, Мождивњак, Пламенци и Длабочица. Проектните активности ги спроведуваат 15 ангажирани невработени лица од општината, од кои едно е лице со попреченост со 100 од 100 оштетен вид кое пружа услуги како физиотерапевт масер. Активностите ќе траат до крајот на март 2018.